Тој е нашиот джингл кој што најавува, впрочем, ново дружење во најновото издание на Тилма 5 и утрово со Цеце споминавме. Знам дека тој ја чувствува нашата енергија, му го доделивме епитетот дека тој е вистински амбасадор на расите во Македонија и се со цел да повеќе се едуцираме преку неговите совети. Кој е најсоодветна раса, може би за ваш карактер и слично, како треба се четка, што треба да се прави во текот на летото, на зимата, која раса може би треба најпогодна да се купи, да се набави во одреден период. Мислам дека неговите совети и тоа како се секогаш добро донесе со голем аплоз од вас публиката. Стефан Кирков. Здраво пак. Тоа е убавината кога велам амбасадор, а денес на голема чест ова друштво го пополнува Раф, инаку двократен шампион. Цаци ми рече дека има шампион на Македонија, да. Да. Така што ова е како треба да изгледа ставот на еден лабрадор ретривер. До сега и зад камерите Стефан ми откри интересни ситуации. Дека има одлична дресура Раф и дека има, како ми рече, англиска крв. Да, значи има англиска крв, потекнува од навистина прекрасна родилашница. Еден од ретките трофени премиери од сеќа нас и лабрадор во вистинска смисла на зборот како што треба да изгледа. Како што треба да изгледа. А не како што гледаме почесто за жал низ Македонија. Така да ова е еден пример кој еве имаме уникатна можност да го донесеме кај вас на гости. Секоја чест, Стефан. Така да сите љубители на нова раса еден празник за очи буквално да видат како еден лабрадор треба да изгледа. Да изгледа, ми спомена, веќе е 8 години стар и најинтересното дека има листа на чекање за дами и парење. Да, значи Раф веќе е дедо, значи има 8 години, меѓутоа е во топ форма и никој не би му дал дека има 8 години. Дека има 8 години. Баш поради неговата генетика и неговото јако педигре, е буквално способен се уште способен за да парење. Да, така да сите оние одгледувачи од Македонија и од надвор, сите кои имаат женки буквално го бара за репродукција затоа што веќе е докажан во својата репродукција и ја влече со себе онаа генетика која има супер. Или го бие добро во Македонија. Или е тоа, да. Така да јас искрено и топло го препорачувам на сите оние кои имаат лабрадорки. Слободно може да не се контактираат. Купи Миленик, П5 маркет, Раф е тука, живее во Скопје, така да е отворен за парење за сите. Додека имаме во Македонија ваква крв, зашто да не искористиме? Зашто да не искористиме, па и нели да се збогати семејството дефинитивно, на Раф. Дефинитивно. Ако ништо друго. А пред да продолжиме да говориме секако и за карактеристиките на лабрадор ретривер, ќе споменеме дека искрено се едни од најбараните во последнава деценија, ако не и повеќе. Мислам дека важи за како да кажам, раса на куче која што не само е послуша, туку особено е за, да речеме, луѓе кои што имаат проблеми со здравјето, луѓе кои што имаат проблеми со слукот, слепи лица и така натаму. Значи во секој така, поглед се препорачуваат лабрадорите. Почнав најпрво со нивното потекло, значи они потекнуваат од Канада, меѓутоа се најзастапени првите лабрадори во 1800-та година се застапени во Англија, се појавуваат и тогаш им помагаат на морналите на пристаништата за излекување на големи риби кога стигаат бродовите ги влечат мрежите. Потоа се морналите пренесуваат расата во Америка каде што американците се заљубуваат буквално во нејзе. Така станува многу популарна. Станува популарна и ја унифицираат и ја вкрстуваат со ретривер и ја го совршуваат стандардот на лабрадорот каде што отворени првата професионална одледувачница во Америка. Можам да кажам дека е поим за куче. Буквално од нивното потекло од тогаш каде што американците ден денес е во Америка најбарана и најчувана раса дефинитивно според сите анализи. Највеќе одгледувачници има во Америка каде што се прават специјални изложби за лабрадори. Така да од тогаш до ден денес расте нивната популярност се уште затоа што напоменавме на почетокот станува збор за куче во вистинска смисла куче пријател на човекот. Дефинитивно лабрадорот е една од топ 3 најинтелигентни раси. Тоа е докажено затоа што е куче кој е фамилиарен пријател, куче кој работи, куче кој менува полицаец, значи се користи во полиција, се користи за водење на слепи луѓе, се користи за вадење на давеници во вода. Се одлични пливачи. Бидејќи карактеристично за ова раса буквално се шипите кои што се приспособени за пливање, како што се во случајот на Раф, да, еве. Затем Саши веќе ни ги даде во кадар, шипите се навистина она што мислам дека затоа е нивното име лабрадор ретривер, значи он може да буквално да го пуштите во брза река и он нема проблем со колку да брза реката, он он плива и мислам и е доста брз и умешен во пливањето.
така да можам да напоменам дека е застапен ке нас и во полиција, и во армија, куче кој работи, куче кој е наоѓа експлозиви, наоѓа дрога, така да не е само домашен миленик, него е буквално куче за све. Меѓутоа ќе ми односно ќе се сложиш со мене дека лабрадорот е раса која што и тоа како е вклучена и во спортот. Мислам дека и во спортот и интеракција имате со нив секогаш. И во спортот дефинитивно, меѓутоа и во медицината каде што помага за детенца со аутизам. Аутизам. Тоа буквално често го гледаме по социјалните медија. Една од расите која навистина знае да препозна детенце кое е заболено од било каква болест. Така се спријателува со него што еве имаме безброј клипови на YouTube кај што може да погледаме. Тој спој на детето со кучето е неверојатен, буквално да се најдеш. Јас жалам што не извадивме неколку клипови каде што ќе можеме да го прикажеме тоа, но Телма ветке трае понатака, така да дефинитивно ќе имаме една тема за на оваа тема дете и куче, детенце бонус и куче, така да јас го препорачувам на сите родители лабрадор ретривер, си дали живеат во стан или куќа, небитно, куче кое се прилагодува буквално во местото каде што во сечија средина, така да не бара многу, бара одржување од неколку четкања недолно. Неколку прошетки, да. Он е со кратко влакно, дека ќе збориме подоцни за длаката, таа е густа и оштра. Има, и бара четкање. Има, ако не залажам, и подвлакно кај кајнив? Да, има подвлакно. Во летниот период тоа треба да се грумира, значи да се извади. Сега е лесно со грумингот, затоа што еве го работиме тоа ние што сме грумери, така да нема паника, нема страф од влакна, чиста препорака сите кои сакаат да имаат вистински верен пријател на семејството, а физички им се допаѓа расата, верувате, пак јас особено можам да ја препорачам. Да, збораме за французите кои не чува француски булдог, стално ќе чува, но тоа важи и за лабрадор и ретривер, како што имаш. Да. Кој не чува, најверојатно ден никад не би променил раса, него само би земал уште некоја што се допаѓа. Но тоа ќе имаш ретривер во твојот дом, така да исто и со лабрадорот. Раса која навистина еднаш ќе имате, живее до кај 15-ти години. Што е сосема и солидно. Сосема долг животен век. Убава генетика ви треба, убава препорака за убаво кутре и ќе имате верен пријател и на дечињата и ваши. Долги години. А оно што е специфично, ќе ме поправиш ако грешам, дека најзастапена е оваа, да речеме, бела категорија на лабрадор ретривер. Меѓутоа, се почесто или вистински раритет денес представува, да речеме, кафената боја. Да, чоколадниот ретривер. Мене ми умилен, да. Зошто, кај нас например, многу редко ги гледам на вистина кафената. Редки се, затоа што во Македонија, на жал, имаме, мислам дека, чинам дека 3 или 4 професионални гледувачни се регистрирани во Кинолошкиот сојуз, кај што вадат, имаат репродукција на лабрадори, на бебенца, кои најчесто завршуваат надвор затоа што гледачките се професионални. Меѓутоа, за жал во Македонија шоколадниот ретривер е многу малку застапен. Многу малку, сериозно. Јас шоколаден лабрадор ми е навистина поим за куче како треба да изгледа. Кај нив е карактеристично да се напомене дека без разлика дали женката е црна или машкиот е бел. Добро. Генетиката е таква што можно е ако во предците во педигрето имало некој барем и чучин дедовци да е шоколаден, може да искочи и шоколадно кутре. Да, тие се специфични затоа што се некоја крем шоколадна боја со зелени или плави очи. И навистина се пленат со својата убавина. Во карактер, во однос на крвно све и со само бојата е различна. Тие се 3 дозволени бои кога разговараме за лабрадорот ретривер. Значи бела, стандарна крем, црна и шоколадна. Црната може повторно пак да кажам дека има често. Црната е најзастапена. Црната е најзастапена. Мене ми се сите убави, но дефинитивно го извојам шоколадна. Шоколадниот лабрадор е... И како редкост. Значи, редко да видите убав шоколаден. Да. И дали, например, има разлика во поглед на цената од кремот или белата, белиот, така, примерок на лабрадор ретривер? За жал во Македонија, ајде кажем, оние што не ја гледаме од кинолошка страна кога купуваме кученце, го купуваме како домашен миленик, обично знаеме се залетаме за боја. Но верувате, јас често пати на луѓе кои доаѓаат во пет маркетот и кои барат консултација со мене и преку купи миленик кажувам дека не е фактор бојата. Дајте да видиме педигрето. Значи генетиката е најбитна. Да. Затоа што ние ако одбереме кутре кое само физички не се допаѓа, а нема пред се убави, верувате, подоцна ќе се стекнеме со некои проблеми кои
нема да уживаме ние во животот на кучето и кучето нема да биде како што треба. Така да дајте да го видиме педигрето, а потоа ќе ја бираме и бојата. И бојата. Да, сега е лесно, има многу ледовачници и на Балканов, и на Европа, цените се прилагодни за сите, така да јас апелирам, дајте да одбереме вистинско кутре кое носи убава крв, за да уживате во животот со него и кучето да ужива со вас. Повеќе од 15 години, да, во однос на цената, во однос на цената, да, чоколадниот знае стално да биде малку поскап, но не драстично, да. Да. Значи сепак доколку се потрудиме и преку Pet Marketот и Купе Миленик може да се дојде и до чоколадниот лабер. Да, да, не постојано, затоа што е ретко, меѓутоа мислам чинам дека ако има најава да речеме сега сигурно за ако ми се најави, мене ми се потребни десетина дена да проширам подолгочници и да најдам убав чоколаден лабрадор. Лабрадор. Многу често, пак ја кажам, апострофираш на тоа дека треба да се внимава родовникот, односно доброто чисто педигре, како што е во случајот со Раф, со англиска крв. Ако нешто, ево инвазија и експанзија последниве десетина години, ако не и повеќе, е токму лабрадорот ретривер, кој е, да речеме, карактеристиките на неговата форма на која што треба да внимаваме, поентиравме кон шепите, меѓутоа околу главата и остатокот од телото. Они треба да се, значи, кога гледаме од анатомската страна, значи, треба да имаат високо поставени уши како што има Раф, така. Треба да имаат маказаста забава во форма на маказа, која е многу битно, значи, дивната забава уште од бебен се кобираме треба да е во овој стил, значи маказа, горната вилица да горната вилица да е составена со долната, да нема простор измеѓу вилици, значи да не е едната вилица понапред или поназад. Тоа е голема кинолошка грешка и се смета за како деформитет дисперсивна мана која потоа на кучето ќе му смета во растот и ќе се соочи со проблем каде што ќе не може нели да се храни како што треба. Во однос на нозете, значи треба да имаат јаки паралелни предни и задни агли, паралелно поставени, опашот стално треба да е нагоре, не треба да е свиткан, анатомијата треба да е телото колку што е долго, треба да е, нели, да има соодветна килажа, треба да се движи лесно, ке ниф е дозволена пигментација на носот пред се, во летните денови станува кафеав, меѓутоа тоа не е грешка, нега тоа е дозволено. Зошто се случува, да речеме, таа промена на бојата на носот? Ебе, во случајот Раф има нели, бледо кафе на некоја боја, која што во текот на зимата или како знае да стане црна. Тој е пигмент кој медицински не е докажен зошто се случува. Меѓутоа, јас немам одговорите на тоа прашање, затоа што сметам дека сепак е пресудна исхраната и генетика. Ако кученцето тоа се случува кај многу раси, кај многу раси, кај многу раси, кај некој е дозволено, кај некој не е дозволено. Значи, лабрадорот генетски може да пигментира носот и на изложба може да поминете и не е некоја грешка, меѓутоа кај другите раси треба да е во црна форма и никако не сме да има останат пигмент. Исто се смета за грешка во генетика, грешка во предугледување доколку се појави било каква пигментираност на носот или на вилицата. На вилицата. А зошто ми спомена дека ова е начинот на кој што треба да застои да лабрадор? Да, тоа е специфично за нив, значи они знаат да се ги прекрстат шипите, кој што го направи. Како што сега моментално го прави тоа Раф. Кој што го направи, кој што го направи Раф, Раф има чисто навика да се седи така. Јас лето уживав со него на одмор, бевме заедно. Да, ми спомена дека на летниот годиш одмор во Грција се бил токму со него. Да, и со една прекрасна фамилија која е во нивна собственост, поздрав фамилијата Поповски. Поздрав до фамилијата Поповски, да. Супер се грижат за имаат уште еден примерок. Ти ми спомена дека тој Раф дома живее поточно со две дами? Да, живее со една дама во Мензов. А, со една дама во Мензов, да, добро. И навистина е кученце кое се куче кое секој би го посегал да го има дома, буквално е таков карактер каде што вие немате проблем. Него му треба само две прошетки наутро и навечер и немате никаков проблем. Едно четкање во денот и доволно е барем. И доволно е. Значи, морам да напоменам за сите идни собственици кои ќе чуваат лабрадор да они се многу големи гурмани, значи и многу прибегливи во полет на страната, меѓутоа многу сакаат да јадат. Да, и ово е сепак да ги кај нив специфично е да се каже дека мора да го раниме лабрадорот според препишаните дози на дехидратот, кој што го препорачувам стекно за нив, било кој дехидрат препорачено ако треба 300 грама во денот даде, тоа треба да е 300 грама и ништо повеќе, затоа што многу лесно знаат да набијат килажи, потоа да имаат проблем со искривување на задните нози и ребетот. Така да една од фабриките мора да пофалам познатиот бренд Royal Canin веќе има и специјална храна за лабрадор ретривер, каде што препорачувам да
да сите оние кои имаат лабрадор да ја набават, веќе има и во Македонија. Да, ти мислам дека може... и поентираше во едни од минатите сезони дека одесни. Да, затоа се да толку познато што веќе луѓето од Франција во самата фабрика имаат лабрадори, ја тестираат храната, храната со нив. Буквално они се полни кучиња со енергија, куче кое сака во денот да се истрча, така да тој дехидратен наменет ги има сите јаглехидрати, масти, витамини, протеини кои он на дневно ниво треба да ги внесе. Така да Роа Канино Лабрадор Ретривер е препораката од мене за сите идни собственици и сегашни на. Така. Прашалници е секогаш кај луѓето дали да се набават трасата меѓутоа ако живеат во помал стамбен простор, да речеме, знаеме дека за куќа е едно нели поголем за куќа идеален. Поголем значи, дворе за куќа, идеално. За куќа идеално. Дали го препорачуваш да речеме во помали простори? Па да, затоа што е куќа кое се приврзува буквално на све. Значи, верувате, него му требаат само две добри прошетки во за да ги потроши батериите и он дома ќе биде бубачка мирен. Бубачка, да. Еве го гледате он колку е сталожен и мирен карактер овде. А веќе 20 минути тука се Да, значи дома ќе го имате ќе го имате ова. Единствено него му треба само некој кјоше од собата кај што ќе биде негово. Негово карче за спење за седење и убави прошетки две во време трајање од 20-30 минути, него му се доволни за да биде среќен и да живее убаво. Да живее убаво. Знам дека со парењето тие воопшто немаат проблем, толку многу лесно и да е гладко да. Кајнев барем од искуството и јас можам да кажам. Та јас сум стекен што во Македонија колку да речеме од едно парење легло колку може да искочи од па знам. Тоа е индивидуално, значи никад не е да кажа, може да има од 2, а може да има и до 10. Значи пак е генетиката завидна, пресудна. Таа женка колку може да донесе, колку во кој ден од циклусот е спарена, значи има повеќе показатели. Меѓутоа јас стално апелирам да биде тоа парење прво проверено, педигрирано, значи да се проверат родовниците и на машкото и на женското, да се види дали се во некакво сродство, не да боже, и тогаш веќе е дозволено парење. Како што напомена, парењето кај нив е едноставно, седе по природен пат. Некаде еве се прави тој тест прогестерон кога женката е во најплодни денови. Тоа обично е од 9-тиот до 16-тиот. Од 9-тиот до 13-тиот ден. Во тие денови двапати јас апелирам да имаат свадба. Да имаат свадба. Во тие два дена да имаат свадба за да нели женката со сигурност ќе потврди бременоста после 30 дена кога ќе поидеме на ехо на ветеринар да бидеме сигурни дека женката е ќе како што треба, најдобар. Како што треба, иначе можам да кажам дека се совршени мајки, женските примероци, така да сами се обавуваат целата работа околу бебињата, буквално без поддршка и без никаква помош, така. Буквално дома нема да видите ништо остаток од бебињата. Дека се случило породување некакво. Тоа да, но и после тоа откако ги чува бебињата, значи верувате нема да видите никакушка остајана, нив дека буквално чисти се позади нив. Толку ги пази докако некој 65 дена, што лабрадорот ретривер женка е познат како една од најдобрите мајки во однос на сите раси. Честитаме како. Да. Одлично. А знам дека лабрадорите, ќе ме поправиш ако грешам пак, меѓутоа тоа го имам слушнато кога јас го набавив мојот златен ретривер, се често склони на заболување од дисплазија или истрошување на на колкот и на лактите. Тоа е, да речеме, една од оние болести за кои што може да кажеме се одлика на ова раса. Дефинитивно генетски, генетска болест која е, за жал, кај поголемите раси на кучиња, кај што спаѓа во брадорот, кучиња со поголема тежина, каде што целата тежина паѓа на задните нозе. Дисплазијата е генетски наследна болест. И обично, кој се утврди дисплазија кај женка или кај мажак, се исклучува од приплод. Кај нас не пазиме, и јас многу голем противник на тоа, париме по секоја цена, што го напоменав на колку ајде сега да извадиме лего или да го продадеме или ајде да на мажеков наш да спари, па да имаме некој потомство од него. Потомство, да. Верувате кучето се мачи цел живот има огромна болка која ние не може да препознаеме кај него. Таа коски на срж се троши измеѓу актовите и куковите и буквално коската удира на коска со коска. И при трчање или при движење доаѓа на триење. И тоа е многу болно. Кај нас во моментов на ветеринарен факултет чинам дека има ренген, каде што може да се провери кое куче има дисплазија, кое куче нема дисплазија. Јас за емисиите кои следат понатака ќе обезбедам еден стручен соговорник, кој ќе го донесам каде што најдобро ќе може да збори за дисплазијата. Дисплазијата. Што да. Не е појава да речеме и кај остатокот од расите. Мислам дека големите раси дефинитивно како германски овчар, лабрадор, ретривер, Бернардине, Шарпланине, значи сите оние поголеми раси се склони кон дисплазија и обично кога се пари
се гледа да пред, се гледа да и машкото и женката да немаат дисплазија и предците позадени да биле снимени од дисплазија. На запад, па не само на запад, веќе и во Србија и на Балканов веќе има лиценцирани ветеринарни ординации каде што при парење вас ви бараат сертификат дека кучето не е дисплазично, за да може да спарите. Ага. Иначе нема да добиете парење. Така. И тоа е многу добро. Професионално како се. Почесто се случува и кај нас и сум среќен поради тоа, затоа што кога веќе вадиме легла, дајте тие легла да бидат како што треба. Квалитетни и добри, да. Па тоа да. Е добро и за потомците. Таа снимка не е воопшто, не е воопшто скапа, верувате, обичен рентген кој само треба да потврди дали кучето има проблем или нема. Ако има проблем, консултација со ветеринар и тука веќе има медикаменти кај што, кои што ги препорачуваат медикаменти. Не е страшно и дима. Значи, еве сме набавиле куче, имаме грешка, не сме внимавале, но дајте да молесиме на куче да нема болки. А се случува да речеме оперативен зафат, Степан? Нема лек во дисплазија. Се помага со додатоци како исхрана, како калциум, како соодветни вежби, терапии, меѓутоа за жал нема, не може да се помогне тука. Дисплазијата е одлика да речеме за понатаму кога ќе станат повозрасни кучињата или тоа може да се случи и на порана година. После втората година кога они веќе се доста активни. Доста активни и кога веќе се во полна зрелост, кога имаат и тежина, тогаш е дисплазијата знае да се појави, знае да приметиме со тоа што ќе видиме кучинцето како ги штеди задните нозе. Значи при трчање гледаме како погрешно гази. И треба да го забележиме ги другото. Да, значи ја внимавам стално после сека прошетка, верувате, јас ги проверувам и прстињата дали има борскан. Што е чист пример сега? Чист пример или се работи за нешто друго. Така да сите одни собственици после прошетката дефинитивно видите зашто се работи. Ако вашето куче подолго време ја штеди ногата, напред една снимка не чини многу, но да бидеме сигурни да утврдиме за што конкретно се работи. Може обично набиеница, скокнало како што треба, лежело на лезе, па штеди го боли. Меѓутоа, дисплазијата толку зема замав што, за жал, потребни се снимки за да утврдиме. За да утврдиме. И затоа советуваш дека треба да ги правиме тие редовни контроли кај да, ветеринарниците. Да, јас ќе го искористам ова гостување за да напел. Нели во тек сега кампања, гранашалници. Така, така ми стигна безбор пораки на мојот Facebook профил и на профилот на Купи Миленик фан групата. Браво. Каде што велат дека Стефан Гостенци во Телма апелира до сите градоначалници, советници на листи за отварање на паркови за кучиња во секој град во Македонија. Мислам дека еве ако овој апел нека биде до сите, не ни интересираат политички партии, така ни интересираат оние кои ќе ја стават во програма дека ќе отворат во било кој град паркови со одредника што ќе може да ги шетаме кучињата. Безгрижно и да се социализираме и другото, да. Кај што нема да бидеме подстрес дали нашето кој кутро ќе биде отруено или нема, оние ќе го добијат гласот на сите љубители на кучињата и на милениците. Јас морам така да апелирам, еве сега, буквално верувате, од кога најавив дека ќе бидам денеска гостин, па може би над 15 години пише Стефан, апелирај, нека стават во програма. Ете, апелираме. Тоа би сме гледани, што е и стварно мене ми мило што оваа рубрика е гледана. Много. Така да, еве, се надевам дека некои од политичките партии ќе го слушат нашиот глас денес. Ќе не слушне, стварно имаме потреба. Имаме потреба, тоа. Да. И драго ми е дека... Скупје толкава метропово, имаме само два парка страмо за едно. Истина... Значи ми ги вадиш зборовите доста. 1 милион народ. Голем град веќе кој што се шири. Јас морам да ги поздравам, да речеме, главните лица и во општината Аеродром, кој што е, да речеме, последниот период се отвори. Се отвори во моја близина, да. Некои 200 метри парк за милиници и што да кажам побеке. Секоја че се јазбев на отворањето, наистина супер е за паркот. Имате каде да ја шитате, така да... Дефинитивно. Нека биде само мотив, плюс и апел до сите општини, градчиња, било каде. Македонија станува кинолошка земја, проработувана, све сите сакаме домашни миленици. Статистички секоја трета фамилија има веќе кученци или домашен миленик, така да и ние си имаме свој права и ги бараме. Ета сега, кога веќе имаме вакви убави членови во семејството, треба да им дадеме и простор за уживање. Јас што велам, освен тоа што за жал се случивме последнава година две, особено со трујење на кучиња, така на тоа сепак ќе бидат предели каде што можете да си го пуштите вашето куче, да се социализира со остатокот, да запознаете женка, партнер, партнерка и... Па, верувате во тие прошетки кои ние секојдневно ги правиме са во моментов на Кеот на Вадар, каде што имаме и пет френдли кафички, тениски од игралиште, каде што се собираме, да кажем, кучкари,
со тој епитет. Така да, јас запознав многу прекрасни луѓе, ден-денес ми се големи пријатели и многу поише имам муавет со тие луѓе, неголи секојдневно што се стрекавам со други луѓе. Значи, ние се знаеме кој сакаме животни, и се дружиме. Кој знае колку и тебе тие срце треба, слава полно. Па да, и ни треба такви паркови, верувате, из цела Македонија, за да можеме да се најдеме и да се имаме и ние друштво, и нашите милениси до живот. И се запознаваме и нови пријатели и познанства. Па во сите метрополи е така, секогаш, Марко. Значи, да. Дури внимавате на бездомни кучиња. Една од работите. Да. Речи си, не постои веќе европски град, да речеме, освен Балканот, каде што многу често знаеме да ги посетиме, да речеме, или нашите соседи, не постои да погледнам, па дури најтесна уличка, нема кучев скитник, нема скитник мачинци и така натаму. Мислам дека сериозно треба да се фатиме во игра сите и да го кренеме гласа за стационари. Пак искористиме оваа ситуација каде што има избори. Така да верувате во сите метрополи, помале градови, јас ја посетив Грција, каде речете Грција близко тука. Меѓутоа, јас во не видов во туристичките места кучев скитник, дури видов на неколку места каде што има оставено место каде што може да се нахранат миленици. Еве новитете во познатиот бренд Lidl кај што може да пазарувате. Дури во Lidl во моментов има специјално место направено. Додека наречеме одите додека пазарувате, да можете да си го врзете кучето, да си го ставите. А веќе во Солун има професионални стационари каде што куче на улица веќе нема. И тоа е многу добро, се заштитени тие стационари се навистина со големи стандарди, некако кај нас. Кај нас не сакам ни да го коментирам за условите кои живеат кучињата. Но еве апел да не биде се така црно и да подобри времења, се надевам, така да... Па мислам нека се крева свеста и за овој проблем. Да, домашни, оние кучињата кои се оставени сами на себе и тоа како заслужуваат да имаат убаво место за живење, така да тие не се виновни што се на улица. Па да не заборавиме да ги поздравиме секако и пет френдли местата, од хотелите до рестораните, кафе барови, дури банки кај нас институции, веќе се отвори првата книгоиздавачка куќа Антолог со пет френдли местенце, така што мислам нека навистина веќе и во центаров на Скопје има кафичи каде што буквално може да се седнете со кукушето и никој да не ве гледа попреку. Во Грција, една најпознатите плажи Олимпик Бич, и јас бев сега, имаше бездори домашни миленици во оние кампови, пет френди се апсолутно сите, така да, еве кај нас нека станува тоа се почесто, да. Немаме зошто да не немаме зошто да не прифатат, затоа што нашите миленици живеат со нас, се цивилизирани. Се здрави, поздрави од нас луѓето и по-хигиенски. И да не забораваме дека се најдобрите пријатели. Тоа, од многу може да научиме. Тоа дефинитивно нема зашто да не бидеме посакувани секаде. Да не бидеме посакувани. Да, кои се следните активности на Рав да му дадеме апел за 25 минути, но јас мислам дека кулирање во студиото, баш така би се изразил, народски. Мислам дека ужива со нас. Рав веќе има завршено со изложбите. Така? Значи, он е во... Во пензија, можам да кажам, со изложби. И јас ќе апелирам до неговите собственици затоа што он на 8 годишна возраст изгледа како да има 2 години. Сериозна е, во добра форма, витална форма е. И јас ќе апелирам да се појави во наследниве манифестации кинолошки кои доаѓаат, а тоа се во месец октомври, каде што во Хотел Белви кинолошкиот совет најавува две последователни изложби, да. 21-22 чинам дека се октомври. Супер изложби кидат од меѓународен карактер, со многу добра судиска листа. Во тој дел ќе има, во регионалниот дел ќе има наши за најдобри ветерани, така? Кучиња кои се појавуваат од, чинам дека, 6 години панатака. Рав да се појави во таква, во таква класа, дефинитивно ќе забележи успех, затоа што он е, имате прилика да видите, он е во топ форма. Така, едно од работите, секојам кога се запознавме минатиот циклус на Телма 5, кога ти кажав дека имам златен ретривер, ти ми спомена само, морам да го видам каква е главата и ми рече дали е дебел. Односно, баш дали е дали во гојазна состојба. И јас ти покажа фотографија и ти ми рече сосема солидно. Зошто кога кажувам, бидејќи се склони кон дебелење? Оваа раса е склони. Премногу, значи да го напоменав. Значи, они се и гурмани, меѓутоа се многу склони кон дебелење. Мора да се внимава на нивната исхрана. Ако го раниме со дехидрат, кој е препорачен да, нели во ова време да се ранат со дехидрат, ако треба да даде 300 грама, тоа треба да наистина 300 грама и ништо повише од тоа. И за може возраст... да има некоја ужинка измеѓу, некоја посластица или снекш или било што, меѓутоа тоа да е умерено. Многу се склони кон дебелина, тоа е одлика на
расата и на ике лабрадорот и ке ретриверот. Се забележа да речеме Стефан, некоја математика се прави соодност дима да речеме со во случајот и со килограмите на рап. Ако има 35 килограми дека може малку повеќе да се даде во оброкот или? Па видиме што на секоја храна, секој производ, секоја фабрика си има формула по која треба да се води, значи идат по килажа. Така? И секоја фабрика ви дава мерилица со купена вреќа, каде што вие буквално на таа вреќа си имате шема. И ако учето има 35 кила, е препорачен доза да речеме од 275 грама до 300, ние треба да се држиме во таа форма. Нормално, ако кучето предходно било послабо, може првите две недели да му појачаме доза, меѓутоа тоа е само првите две недели. Така да, мора да се внимава овакви инфлуенсерите, они буквално јадат и домашна храна, јадат све што ќе најдат. Така да мора да внимаваме за да нивното здравје биде во супер форма. Ако кучето е дебело, потоа се стекнува со оние потешкоти, спомнавме. Може да се појави дисплазија, може да ги искриви нозете, тешко дишање, срце, така да храната и количината која внесуваат на дневно ниво е пресудна кај нив. Да не забораваме дека ја сакаат водата. И тоа дефинитивно. Како? Се, да кажам, кучиња кои што обожаваат и да се капат и така натаму. Имав многу чести примери, бидејќи нели во непосредна близина тука е река Вардар, па многу често знам да го пуштам ланец и да влезе во Вардар. Кога се шетаме група на кучиња на кеј, лабрадорите, ретриверите се обично тие кои први влегуваат по патките во Вардар. И брават тука една. И си имаат собствена плажа таму. Нивната раса е таква. Нивното име потекнува ретривер. Они се користеле порано и за на лов, значи може да работи кучето да фаќа патки. Така да многу сакаат водата, ги користат и како спасување за давеници, ги носат на глисери ако има давеник, некој брод е потонат, он и Ньюфаундленд се расите кои беспрекорно се сногаат во вода и вадат давеници од вода. Така да кој има или ки има лабрадор или ретривер, нека се спреми дека прво езеро, река или било што, кучето само по дефолт си влага во вода. Да. Така да тоа е едно за мене хигиенски после дома ќе мора пак да го следувам, па сега... зашто да не се усе животом медлено. И јас се сложувам. И ние идеме на плажа, ни финдрали. Јас се сложувам. Јас се сложувам. Колку за само за крај, уште неш ќе подсетиме дека неколку пати до сега е парен и раф, меѓутоа не препорачуваш повеќе од потребното. Зошто не се препорачува конкретно и за женката, нели знам дека неколку пати во својот животен век треба, меѓутоа и за машките. Кај мажаците не е толку страшно. Значи мажот може да пари после 18-тиот месец, кој што е полу здрав, може да пари да речеме па два пати месечно, меѓутоа и тоа е премногу кога се прашувам јас. Еднаш во месецот не е проблем да го спарите. Меѓутоа кај женката самиот пораѓа и изместување на матката треба се врати во правобитна состојба. Не е таа женка во фарма кај што ќе треба само да раги, не е само за репродукција. Него е потребен период внатре да се направи, во самата матка се да се биде во ред, да се сними претходно, да се извадат вагинални брисови од различни инфекции, не да боже ако има, па потоа да се ги парење. Јас препорачувам 3-4 легла. Во еден животен век на женка е доволно да си има. Так, не поише за што. Препорачливо... Сепак е мачење, нели? Така. По кој месечен циклус кај женката, третиот да речеме кога ќе го има во својот животен век, тогаш мислам дека е подготвена за. Препорачено е, препорачено да не е првиот никако, значи првиот циклус кој се скока. Така. Меѓутоа, во време каде што имаме ете, и самото време се оправа топло-ладно, има хормонско проветување кај многу женки без разлика на нивната раса. Значи може првиот циклус да дојде дури на 12 месеци, каде што ние мора да го прескокнеме без разлика што женката да првиот циклус го има полу зрело е после 15 месеци, е дозволено после 15 месеци да следува парење. Не пред тоа и се препорачува да е некаде вториот циклус, а најдобро ја препорачувам да е третиот. Стефан, ти благодарам прво. Уште еднаш поздрав до семејството Поповски. Поповски. Не се лажам, се надам дека не гледате во моментов и благодариме за прекрасниот рав кој што ни го надополни ова издание на Тилма 5. Дали се подготвуваш ти за патување полека и за претпоставувам дека возбуди и адреналин ке те расте? Да, она што го најавив прошлиот пат. Со нетрпение чекам да заминам на една едукација во Белград, каде што со снимки и видеоматериали ни доаѓаш кај нас ексклузивно. Ни доаѓаш кај нас ексклузивно кај вас, каде што
имаме и во студио една лайв презентација на груминг на определена раса на туш. Ке биде вистинска приказна, меѓутоа предходно секако пред патувањето ќе имаме уште неколку епизоди. Да, јас и сега правам лајвови, сите може да ја кликнете фан-пејџот на Купи Миленик. Така. Имам потреба и барање од сите оние кои се надвор од Скопје, а сака да како да го избањаме кученцето. Па често пати знам и на Facebook лайв да направам, например, еве Азијат бањав пред некој ден, така? Имавме 30 минути на лайв од 5 маркетот, каде што јас го бањам Азијатов, секој да се види како треба. Не е некоја филозофија, но и тоа некоја техника што треба да запазиме како така не се поставиме со кученцето, ако агресивно, ако многу прска, ако е немирно некоја вода, како без сила да му покажеме дека треба да се... Да, затоа што не сите кучиња сакаат вода и сакаат груминг. Но еднаш ќе ги научиме, потоа од груминг до груминг се ќе биде полесно. Се ќе биде полесно. Ти благодарам, се гледаме и во Pet Marketот, секако ќе препорачаме дека големиот број на асортиман и на производи ќе може да ги најдат се што да речеме моментално и тренд. Рафке го чекаме повторно, исто повторно вака во една пензионирана состојба. Мислам дека заслужува сега да ужива и со нас и ќе поздравиме уште наш семејството Поповски. Па се надеваме дека веќе следната недела ќе имаме уште една нова приказна. Дефинитивно. Фала на покарата, секогаш ми е чест да бидам гост. Исто. Се надевам дека и вие имавте прилика да уживате со оваа наша нова приказна. Остатокот одржините, ги слушате и ги гледате во продолжение на Тилма.